Инфекции на гениталните органи кај жените предизвикани од габички, за кои ќе зборуваме денеска во емисијата на Канал Плюс Телевизија. Зборуваме со магистер Киро Бојаджиски и ќе ни објасни повеќе, ќе ни даде совети за тоа како треба да се излекуваат или барам да се ублажат симптомите предизвикани од ваквите габички, посебно кај женскиот пол, а се јавуваат со промената на времето. Добар ден, повторно добре дојде во емисијата на Канал Плюс. Добро ве најдов и би сакал сите ваши слушатели и гледачи да ги затекнеме во добро здравје, добро расположение, особено сега пред великденските празници, и да им пожеламе добро здравје и многу среќа. Така. Кога се договаравме околу емисијата и околу разговорот, споменавте да зборуваме за инфекции на гениталните органи кај жените. Дали со промената на времето всушност доаѓа до промени кај гениталните органи кај жените, па затоа ја избравме оваа тема? Така е. Со промената на времето не е само промена кај луѓето, настанува промена и кај растенијата, и кај животните, кај птиците, дури и кај гливиците и бактериите. Пролетното време е време на љубовта, но и време кога ние излегуваме од зимата малку, онака да кажам, со нарушен имунитет, со неадекватна исхрана, со малку посиромашна исхрана за витамини и минерални материи. И овој период е така пролетниот период кога луѓето со нарушен имунитет и со послаб генетички, да кажеме, генетички преддиспозиции доваѓа до појава на заразни болести, при тоа гливиците, бактериите, вирусите не нападат. И еве земите, само во пролет се јавува грип, само во пролет може да се јаве бронхитис остар или хроничен, само во пролет може да се јават алергиите, разни алергии на кај луѓето. Во пролетно време се јавува авитаминоза, исто така и слабокрвност. Па од тие причини, кога сите тие работи ќе ставиме во една синтеза, се доведува организмот во една деликатна состојба, кога нема природен имунитет, природна сила да биде одбранен од наездата на гливиците, на бактериите и вирусите. Да споменеме кои се причините за појава, секако времето го споменавте, но и кои се симптомите кои жените ги чувствуваат кога имаат инфекција на гениталните органи? Темата е малку шкаклива, така и малку неблагодарно да се расправа, но ќе биде корисно не само за жените, затоа што заболуваат и мажите од истите заболувања, од познати причини, но да кажам дека жените се далеко поосетливи и далеко повеќе изложени на зарази, затоа што се работи за заразна болест, лесно пренослива и во многу разни услови може да дојде до инфекција при која еден у фамилијата, ако биде заразен, ќе биде заразена цела фамилија, и машко, и женско, и старо, и млад. Па од тие причини темата што сега ја обработуваме е малку деликатна, но ќе биде корисно луѓето да знаат да се заштитат и да оздрават, не само да се ублажат симптомите, него да видат и наполно излечени. Но затоа Кочанскиот регион изобилува со природни билки кои вие ќе ги споменете за да може да им ги олесни симптомите и да се излечат, како што споменавте, така ли? Така е. За среќа во природата, во нашиот крај, неверојатно многу има лековите билки кои... Природата дала, но ние треба да искористиме. Треба да го користиме тоа богатство на природни лекови. И ние нема потреба да даваме дебели пари по аптеките и на друго место, затоа што фармацевската индустрија има своја филозофија. Нејната филозофија е доход, пари. Но оно што ние го имаме без пари пред нашите очи треба да биде искористено, затоа што оно е ефикасно, а и во многу од лековите за кои сега ќе бидат давани пари по аптеките и така натаму се баш од растителна поле. Направени од вакви билки, така. Во остален трендот на светот не се врте веќе околу антибиотиците кои го завршија своето позитивно дејство. Сега тренд е на враќање на лечењето и на медицината према лековитите билки, во кои на вистина има природна космичка сила која што може да биде искористена за здравето на луѓето. Кои чаеви вие ќе препорачате токму за оваа тема за која зборуваме, инфекции на гениталните органи кај жените? Па видите, тука нема чаеви со кои, ако се пијат, да може да се нешто постигне. Затоа што најчесто заболувањето на гениталиите
на одредено место поради градбата, анатомската градба и на мажите и на жените. Треба да се делува локално, така? Треба локално да се делува, а и поради нежноста на органите, на гениталните органи, тука треба големо внимание што ќе се употребува, како ќе се употребува, како ќе се дозират, да кажеме на некој начин, лековитите билки, кога да се употребуваат и во кој стадиум. Па тука веќе ќе разговараме за појава на почетно заболување, на заболување кое е земало замов и заболување кое е веќе хронично, особено кај повозрастните луѓе кои што се исто така како и децата едни од најосетливите категории. Па од овие причини ќе го малку разделиме разговорот за тоа, но и било што да зборуваме станува збор за гливично заболување, за габично заболување, ние ги има повеќе видови. Детерминирани се повеќе од 20 на разни гливици. Ја ќе напоменам неколку, меѓутоа во медицината и жаргоно наш се смета дека заболувањето е кандида болести, кандида. Има кандида гливици кои се викат, но името им многу лошо произлегува кандисија куче. На некој начин у старите времења се сметало дека е тоа заболување предизвикано од чување на домашни милиничиња, но и дружење со нив, како што се овчари, падари од оново време. Сакам да нагласам дека поред кандидата има голема опасност од Ешерихија коли. Тоа е една гливица која ја има во стомахот на секој човек. Но е опасно ако се пренамножи и дојде во контакт еден од заболените негов генитален орган, дали е тоа кај жената или кај мажот, да се пренамножат, последиците се веќе видливи и многу акутни, многу брзо. Натаму има, поред овие стрептококи, тоа се исто така гливици и тоа од групата на коли, коки, кои што имат некаква форма на запетајка, или стафилококи, кои што се групирани у купче како грост. Стафило се грози. Па од тие причини, кога зборуваме, овие четири кои ги набрајаме, се едни од најчестите и најагресивните. Тоа не значи дека нема и други. Има и други, но не се така агресивни и не се така присутни, како што ги има овие за кои ќе зборуваме. Па од овие причини, сакам да појдеме прво причините зашто доаѓа до зараз. Прво би кажал дека една од основните причини е нехигиената, лошата хигиена. Носењето на прљав вешт, на нечист вешт, носењето на вешт по порекло од синтетик. Нема ово... Памучно треба повеќе да биде. Само природни. Може да биде памучно, може да биде и од лен. Но има и други природни влакна. Но најчесто сега гледате сами со употребата на синтетика, на онака дамски киглоти, као танги и така натаму. Не постоја природна заштита на гениталните органи кај луѓето, особено кај жените. Па од тие причини, сакам да ги нагласам дека покрај нехигиената има и нехигиена дом. Нечистоќа во клозетите, во бањите, нечистоќа околу вешмашините, околу машините за прање, при која нечистата облека се остава во некои, така, да кажам, некои садови за привремен престој, при која доаѓа до пренамножување на гливиците, па така е оној кој ќе ги паќа и става во машината, вада од машината, постои голема опасност да биде заразен. Кадите са едни од основните места за зараза. Оној кој е болен, ако се бања во една када, сите после него што ќе дојдат, ама баш сите ќе се заразат. Значи, мора да се воде рачун, тие мокри чворови, купатилото, клозетите да бидат постојано дезинфекцирани и да бидат на некој начин гливиците во тие простори сведени на минимум, односно на трпливи размери, кога што нема да извршат таква агресија на гениталните органи. Значи, хигиената на високо ниво мора така да биде така. Натаму, умивалниците, нечисти теписи, перниците,
покривките, чаршавите, кои што треба да бидат абсолютно менени. Но, на жалост, да не предизвикам гнев кај дамите, фризурите, често пати во главата на дамите кои што ете подолго време не ги мијат главите, а заради фризурата да биде оваква или онаква, овој облик или овој облик, во главата, на кожата на главата на дамите се пренамножуваат гливици кои што со чешлење, со на некој начин и со мијење, доаѓаат сака или нејќе ли во контакт со гениталните органи, за тоа што чешлејќи се паѓаат ова назад или напред и така натаму. Натаму една од големите причини е одењето во места дека се собират многу луѓе. За младите тоа се дискобаровите, дискачите, да кажеме кафанчињата, па бурекчилниците, болниците, да не забравяме, да кажам исто и брзите помошти, дека се тука доаѓаат секакви луѓе. И ако не се тоа дезинфекцира, многу лесно можат луѓето, сакајќи или некајќи, да се заразат. Натаму автобуските станици и автобусите, железничките станици и возовите, сите они имат или немат соответна хигиена на помошните простори и се доведува оној кој ќе и користи тие простори, како што се клозети, умивалници и така натаму да биде и заразен. Аптеките, исто така, во аптеките улегуваат најчесто луѓе кои имат потреба од лечење. Тај кој иде да се лече тамо, он носи со себе и зараз. А секое задржавање тамо е голема опасност за тие што ќе дојдат во контакт или во близина со оболени луѓе. Како може да го спречиме тој, како можеме превентивно да делуваме? Само още малко. Дечите градинки, училиштата, факултетите, исто така са гнезда на зараза на сите присутни тамо што ги има, од најмало до најстар. Затоа тамо ете препоручувам кога веќе зборуваме за ово дека хигиената мора да биде подигнена апсолутно на повисоко ниво од колку што тоа го има да кажеме како просек било каде. Така. Прашате како може да се спречи? Да, не ги споменеме чаевите, затоа сме ти тука. Ти споменеме чаевите, меѓутоа мора да има дезинфекција со агресивни средства во просториите дека се собират многу луѓе. Тоа се школите, дечите градинки, спортските терени, борилиштата, спортските арени, мислам, спортските сали, потоа дискобаровите и местата дека се собират млади, кафаните и така натаму. Сите тие мора да бидат третирани со агресивни средства, особено со оно што е најблаго е лизол, кој не е многу агресивен, али е многу ефикасен против гливичните заболувања. Има и други ефикасни средства, но најважно е да не се дојде во контакт ни во кој случај со луѓе или со простории во кои што има веќе започнат процес на зараза. По тие причини, јас апелирам до сите дами, но и до мажите, да поведат сметка дека се движат. Исто така, во фамилиите, ако еден маж или неговата супруга се заразени, не им бега меѓусебното заразување. Познато е дека од сексуални односи и така натаму гливиците се многу лесно преносливи. Е сега, кога е сето тоа, веќе на мегдан и знаеме како може човек да се заразе, треба да зборуваме и како може да се заштите, но и кои се појавите да може да се утврде дека постоја тоа така наречено бело прање кај жените и кај мажите и како се манифестира. Па од овие причини одма да кажам дека ја ги делам на три стадиуми. Така, почетни стадиуми кога веќе има почетна појава на исцедок и кај мажите и кај жените, особено кај жените. Тоа исцедок има некоја кафеникава боја или е малку обоен како некој обоен чај, но за почеток нема така некој посебен мирис, но има некоја обоеност што треба одма да ја загриже жената или мажот. Зашто се работи? Втората фаза е кога тој исцедок веќе има непријатен мирис. Има поинтензивен исцедок и кај жените, но и кај мажите, и кај децата, и има крајно непријатен мирис.
И третиот стадиум е, што е многу лошо, поради исцедокот има појава на бели зранца во вид на, како да кажам, на некое ситно семе, но и повеќе во вид на урда, позната како секое домаќинство. Во тој исцедок има такви бели зранца и нешто бело, многу слично како урда, која има изузетно непријатен мирис. Но и тоа е, тоа са гливици кои што се групирани во групата и биват исфрлани од организма кој се боре. Природно да ги исфрли и ги исфрла. И тука може да се виде такви згрудчени појави на долниот веш, и кај жените, и кај мажите, и кај децата. Но една од најлошите работи што човекот кој е заразен од тоа во било кое друштво да се умеша, има крајно непријатен мирис и некој кој има поосетлив нос, ќе го осете тоа дека човекот има непријатен мирис. Па од тие причини, значи, приметувањето дека има некаков исцедок со мала обоеност, потоа со појава, да кажеме, на поголема обоеност и непријатен мирис, и појава на бели зранца, паче за тоа се вика бело прање, кај жените е сигурен знак дека оболувањето земало почетен, среден стадиум или хроничен стадиум со многу полоши последици. Пред да ги кажеме, лековитите билки кои ги препорачате за инфекции на гениталните органи кај жените, само да споменам дека и во овој разговор доделуваме книга од магистер Киро Бојаджиски, лековите билки, болести, рецепти, е насловот на книгата. Веднаш по разговорот кај Ана и кај Никола ќе можете да се јавите и првиот кој ќе се јави ќе добие книгата. Повторно да споменам, веднаш после овој разговор, директно во емисијата, во утринската емисија на Канал Плюс. Добро, продолжуваме понатаму. Значи, кои се тие лековите билки кои вие ги препорачате за ваквата состојба или ваквата болест? Само момент. Да нагласам дека опасноста од гливичните заболувања, особено кај жените, е многу голема. Може жените да останат стерилни од појавата на гливичните. Последиците може да бидат фатални. Фатални. Тоа е едно. Второ, има, поради агресивноста на гливиците, има појава на ранички на материцата на жените. Тоа е голема опасност, поради тоа што што ми има раничка, има постојано крварење. Така, значи секоја инфекција треба да се свати сериозно. Да не се занемарува. Крвта е храна за се и се што на нас не ни треба. Да. Колку има и појава на такво крварење, не дај Боже, ако продолжи таа агресија на гливиците, бактерии и вируси, може да се десе жената па и мажот да настрадат и од појава на рак на гениталните органи. Што е во последно време, да кажеме, во еден поголем пораст. Е, сега за билките. Добро е што прашате. Интересно е тоа што нашите луѓе, уште од постарите времења, а тоа е опишено и во хиероглифите на египјаните и во старите клинасти писма на другите народи, но и во кинеската медицина, опишено е како луѓето можат и со што можат да се лечат, односно да се заштитат. Секој крај има своји билки кои типични се за тој реон. Јас ке зборувам за билките кои ги има во нашето подрачје и кои, да кажам, од Велес до бугарската граница и натаму во Бугарија ги има во изобилие, но огромно богатство на такви билки, специфични баш за вакви болести, има во осоговието, на плячковица и на голак. Па од овие причини лекот ни е оде пред нас, добро да не се слушат, ќе кажеме кои се тие, како се дозират и како да се употребува. Па е, одма да кажам, еден од најлековитите, ја тука ќе и набројам овака чаеви за промивки, не се за, значи, не за... за пиење, не за промивки. Тоа се растенија кои ги има многу кај нас. И е овак, чај за повозрастни луѓе со понапредната фаза на болест. Тоа е розмарин, кој треба 60 грама да биде семен, жалфија 50 грама, јасен, од јасен од кората се зима, оно го праве лекот малку обоен на плава боја, но тоа не е ништо страшно, затоа што има еден вид цианин во кората на јасенот, но тоа е тај баш алкалоид кој е многу лековит. Понатаму кората од јасен 30 грама, босилок 40 грама,
и по Давич. По Давич го познаваме сите, многу личи на мајчина душица, но е изузетно горчиво, но е многу лековито и од него треба да бидат земени од подавичето околу 30 грама. Тоа е за повозрасни луѓе, да кажеме. Понатаму, за помлади луѓе, дека не е толку напреднана болеста, јас препоручувам овака, жалфија 50 грама, кора од млад даб, од млади гранки, од даб 50 грама, кантарион жолт 50 грама и подавиче 40 грама. Изворедна комбинација која што баш она средна фаза, кога веќе има појава на исцедок со непријатен мирис, е многу ефикасно и употребата на овој, да кажам сега, веќе лек за промивки или чај за промивки е многу ефикасно. И на крај за деца. Децата се, да кажам, една од жртвите која што, ако не се обрне внимание, може долго време да го носат со себе овој тежок проблем на зараза и да одима кај децата, дури и кај најмалите деца, да има проблеми, не може да спијат, има појава на чешење, има појава на исцедок, но има и појава кај дечињата и на краварење. Па ако се такво нешто примете, еве, тоа би било одличен лек. Камилица 40 грама, кантарион жолт 40 грама, невен 30 грама. Ова комбинација е многу ефикасна и не предизвикува никакви, да кажам, појави на вака на да го лјуте детето да има појава на алергија или да има појава на чешење или болов. Овие чаеви под еден и два, што ги спомнавме, се варат 3 до 5 минути покриено. Потоа чајот остојува најмалку 2 часа поклопен од кога ќе се изладе, се прецедува, не се додава ништо и со него се вршат промивки, но тамо дека е понапредната и во втората фаза, на напад треба да се прават тампони, особено кај жените, тампони и се стават во гениталните органи. Тоа може да го прават и мажите, но кај мажите препоручувам да се праве прањето 5 до 6 пати во тек на 24 часа, особено на вечер. За жените препоручувам тампоните да бидат ставани, особено на вечер, со овие наведени чаеви за промивки, да бидат ставени и утре да бидат заменени со нови, со свежи. На крај можам да кажам дека заради ефикасноста на овие чаеви и ставањето на чепови или тампони, како сакате така да ги наречеме, се многу брзо санира состојбата. Можам да ги охрабрам унесреќените со тоа дека уколку не послушат и овака постапуват како што сега зборуваме, дека појавата на белото прање, било кој од овие гливици, можат да бидат уништени за 7-8 дена, односно за една недела. Така, во секој случај, поради потребата од малку продолжено лечење, да не се нешто повтори и останало не доуништено или пречекорено е времето, ден или два не е зимано, не се правени пробивки, не се ставани тампони, тога и препоручувам да продолжи јаш нови 4 дена. Тоа е максимум 12 дена, но нема потреба повеќе од 8 дена во колку се применува ово онака како што пред малку реков. Веќе можеме да најавиме и следната емисија. Кажавте дека треба да зборуваме за бронхитис. Говоревме бронхитисот затоа што со промената на времето посебно страдаат децата, но не се исклучени ни возрасните, така ли? Така е. Бронхитисот е редовно заболување кај нас, нешто слично како и грипот, но многу често дури и медицинарите може да погрешат, сметајќи ако дојде некој кашлечав кај нив дека е грипозен. Или ако е грипозен, дека има бронхитис, или обратно, он има бронхитис, а го лечат од грип. Тука е многу тешко да се направи разлика и тука само искусните доктори можат да го тоа констатират и сегашното констатирање е многу лесно, со взимање на бриз од устата, од плјунката, од, да ми простате, и од носните исцедоци, многу лесно може да се утврде дали станува збор за грип,
вирусно заболување или се работе за, да кажам, бронхитис, кој нема човек кој немал бронхитис, нема дете кое не заболело од бронхитис. За бронхитисот ќе зборуваме следната емисија. Ви благодарам за разговорот и за советите за нашите гледачи. Благодарам и на вас. Дај Боже на никого да не му се деси ово, да, но ако има, ако има, ово е супер лек. И така. На срекна и силна комбинација на билки кои може да помогнат. Така е. Да. И да напоменам, нека сите кои имат вакви проблеми да знаат дека болеста не е здравје. Болеста е разорно природно дејство против човекот, против животните, против растенијата, дури и сами против себе, гливиците и бактериите се уништуваат. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас.